УГД ја прошири меѓународната соработка со уште две институции. Официјално договор за соработка ректорот Боев потпиша со Институтот Биосенес од Нови Сад, со кој ќе работат на голем меѓународен проект. Студенти и професори од катедрата по археологија ќе работат на проучување на периодот на неолитот. Тачние, Поточно станува збор за проучување на неолитскиот период, зошто и кога во неолитот доаѓа до зголемување на населението, како се менува животот, посебно животот на жените. Дали се зголемува бројот на бременности и дали тоа влијае на растот на населението, за кој знаеме дека се случил во неолитот? Тоа онда утиче на раст. Освен со соседна Србија, УГД ќе соработува и со Универзитетот во Малме. Со нив не поврзуваат гранки од медицината. Делот на сестринството и делот на изучувањето на медицинските пракси во делот на Македонија и во Шведска и мислам дека ќе биде добра прилика за развој на нашите капацитети со овој универзитет во Шведска. Разговаравме за можност за размена на професори, на студенти, на она што значи заеднички програми или истражувачки проекти некои во иднина и мислам дека ќе биде добра пракса во иднина да се поврзиме со земјите од Скандинавија во развојот на нашата образовна политика. Токму на заеднички истражувачки проекти се надеваат оттаму. We have go to Направивме многу истражувања во различни полиња во последните 15 години. Имаме пет факултети. Факултетот од кој што јас сум дел има четири оддели, а јас сум раководител со одделот за медицинска нега. Have four. Праксата да се соработува со универзитети надвор од нашата држава, УГД ќе ја продолжи и во иднина.